Јавното претпријатие Исар од Штип идната година ќе располага со рекорден буџет од 230 милиони денари или близу 4 милиони евра. Исар според сите параметри годинава работеше добро, но сега прашањето е како парите на граѓаните ќе се трошат идната година. Најголемите инвестиции ќе бидат во водовод и канализација, каде што инвестициите во водоводни и канализациони мрежи ќе бидат 17 милиона заеднички со програмата за градежно уредување. Посебно програмата на ЈП Исар за уредување, тоест за изградба на нови канализациони и водоводни линии, изнесува околу 9 милиона и 500 илјади денари, а исто така може да додадеме и реконструкција на бунарите и резервоарите околу 5 милиона и 500, значи вкупно околу 32 милиона е само водоводот и канализацијата и бунарите околу 37-8 милиона денари во водовод и канализација. Значаен дел од предвидениот буџет Исар идната година ќе инвестира во нови зелени површини и подигање на нивото на одржување на постоечките. Јавното претпријатие Исар и Општина Штип издвоија околу 30 милиони денари за уредување на парковите површини, формирање на нови паркови површини и одржување на спортските терени. Веќе во текот на наредната недела ќе започнеме и со уредување на коритото на река Отиња. Во текот на 2020 година е планирано и формирање на една поголема зелена површина за жителите на населба Сењак. Речиси 100.000 евра идната година ќе бидат насочени за обновување и на возниот парк. Ќе се купува она што е ургентно потребно. Во водовод и канализација околу 5 милиони и 500 за набавка на нови возила, тоа значи едно возило, приклучна машина за отпушување на канализација, а другите ќе бидат теренски возила. Други инвестиции во комунална хигиена, набавка на едно возило за исфрлање на отпадоци, тоа е од контејнери од 1,1 метар кубен. Исар оваа година реши голем број граѓански проблеми во проекти кои беа и скапи и тешки за изведба. Наредната година во програмата за работа во делот на водовод и канализација влегуваат населбите Чардаклија, Балканска, Македонка и уште неколку други, а инвестициите се поголеми од било кога.